Љубов бараш на Никеа е секако нешто од нивниот најнов албум New Folder, кој што имавме можност да го промовираме и да го преслушаме. Секако во рамки на нашата емисија следиме работата на нашата група Никеа. А ете, доаѓа и моментот кога концертно пред скопската публика, но и сите оние нивни љубители кои што ќе сакаат да се упатат кон главниот град во четврток на 16 мај во 21 часот е закажан концертот во Младинскиот културен центар, каде што акцент ќе се стави секако на најновата музика и односно песните од албумот New Folder со гости, со случување и со навистина убава програма за сите љубители на Никеа. Ова утро деталите за концертот и сето она што следува по завршувањето на овој концерт дознаваме од Дејан Ќурчиев. Дејан, добро утро и добре дете. Добро утро, добро е најдов. Како и секогаш сте активни, не мирувате, посебно можам да забележам изминатата година навистина активни во однос и на промоција на New Folder, на спотовите, на музиката која што ја создадовте и ете, дојдовме до оној момент да го најавиме концертот. Така. Убаво кажа, минатата година со турнејата, мини турнејата Четврт со Rock and Roll започнавме да го најавуваме она што ќе следува и оваа година, значи нема застанеме со настапи. С концертот во Скопје закажан, како што кажа, на 16 мај во Младинскиот културен центар. Интересен спој одлучивме овој пат да направиме малце различно од она што го правевме на како да кажам на концертите низ Македонија беше акустично, овој пат одиме во полна постава. Покрај нас стандардната постава Лазар Коцев тапан и Александар Стојковски бас, јас гитара и вокал. Овој пат имаме засилување Игор Атанасов ние на гитара и Александар Станишев на клавиатури. И нема да можеме да не ги заборавам прекрасната Дани Димитровска, наш специјален гостин. Имавме прекрасна соработка изминатите два месеци со неја. Спремивме доста интересни работи. Што ќе биде тоа што ќе се представи заедно со Дани Димитровска, дали тоа премиерно ќе биде на концертот? Да, премиерно ќе биде изведено на самиот настап. Тука си гостите наши млада свежа крв од групата Фуснота, кои ќе бидат на почетокот на концертот. Во секој случај ќе биде интересен концерт, интересен настап и на проби изминати 2-3 месеци видовме дека звучи многу многу моќно. Ајде да не збориме пред рака, ќе имаат прилика луѓето да видат навистина како звучи тоа што е снимено, значи цел албум New Folder, како звучи всушност и во живо. Да, во секој случај убаво е што се внесува и таа млада свежа крв од Фуснота кој што ќе настапат како предгрупа и со работката со Дани Димитровска, нешто што дополнително веројатно ќе ги предизвика љубителите на вашата музика да дојдат да видат што она што се случува, затоа што во континуитет сакате да внесете нешто свежо и да внесете некои промени во вашата музика. Не останувате секогаш на едно исто нешто, промените се секогаш дел од вашата музика. Така. Еве ќе бидат свирени теми застапени, тоест теми од сите три албуми на Никеа. Нормално од првиот и вториот албум има мала измена на аранжманите. Го доближивме звукот до она што го понуди New Folder како албум, значи да не биде, бидејќи се има голем размах од снимањето на албумите и сметам дека и самата атмосфера која се беше на пробите докажа дека стварно ќе биде, мислам, прекрасно. Да, Младинскиот културен центар е местото каде што се случува концертот, каде што ќе се собере публиката која што долго го очекува овој настап овдека кај нас во главниот град. Се одлучивме за Младински културен центар бидејќи тоа ни е и стартот, матичната наша, како да кажам, дестинација каде што почнавме и да работиме. Првите пионерски чекори таму. Со тоа што во овој пат се одлучивме за помал простор, значи ќе биде во киното Фросина. Нема да биде во денсинг салата. Сакавме да биде малце поинтимен настап од некои наши ете согледувања овој пат. И самиот простор мислам дека ќе ни го понуди она што како звук сакаме да го понудиме таа вечер. Дали со овој концерт се заокружува приказната на New Folder и започнувате потоа го затварате овој фолдер и одите понатаму? Кои се плановите на Никеа по концертот во Скопје? Точно се работи на веќе на нови студиски теми. Сме на поредниво студио и на проби за концертот.
Но тука продолжуваме со New Folder турнеја, мини турнеја, секако до крајот на годината. Во преговори сме со неколку фестивали и од регионот и тука за неколку настапи наши. Се тоа, мислам, во договор ќе следуваат и во Скопје до крајот на годината уште неколку концерти, се надевам покрај другите градови из цела Македонија, кај што планираме да ги поминеме. И ќе го заокружиме, ете, пак ќе кажам, се зависи од други фактори, како ќе се договориме, а најверојатно ќе има настап на неколку фестивали и во регионот на неколку концерти како гости, тоа нема да го откриеме се уште. Ќе биде интересно. Во секој случај сме доста ангажирани до крајот на годината. Да. Рековте фактори кои што секогаш влијаат врз однос на тоа како и во кој правец ќе се одвива и вашата работа и музиката. Се создаваат ли соодветни фактори и добра клима во Македонија да музиката повторно се врати на тоа високо ниво на кое што едно време паметиме дека музичката сцена беше навистина место каде што сите сакаат да се борат и да создаваат и да творат? Така. Маркетингот е целата, значи, иницијална каписла која што треба да го движи пазарот. Ние во моментов сами се бориме, ете, на база на нашата 25 годишна работа, веќе доста луѓе препознаваат, знаат што работи Никија и така натака, но сметам дека во иднина би требало нешто се смени. Сите се надеваме дека ќе дојде еден ден да се смени начинот и периодот на она презентирање на вистинските вредности на музиката, но ете, ние 25 години не се откажавме, продолжуваме и покрај сите тешкоти и препреки кои ни биле и нема да застанеме, ќе продолжиме, бидејќи ова што го работиме, најдобро знаеме да го работиме и тоа е тоа што најмногу го сакаме. Да, 25 години на македонската музичка сцена и вие сте едни од редките можеби кои што можат да дадат одговор кое време беше најдобро за создавање на музика и кога би можеле да го вратите, кое време би го вратили кога Никеа функционирала можеби најдобро на како вие како што сте посакувале. Да. Факт е дека се случи светска криза во музиката од 2000-та година, од новиот милениум па наму, веќе ништо не е исто како што беше, бидејќи технологијата и напредокот, нели, сега веќе секој тор човек има дома компјутер и може да работи музика. Да. Но немилосрден е океанот, наречен YouTube, каде што сме сите фрлени во него. И пак ќе кажам, маркетинскиот дел е пресудниот момент дали една работа ќе заживе или ќе остане во сенка на она што е голема светска продукција. Сега и полесно, ќе речеме, нели, отворено е преку интернет, информациите стигнуваат до сите точки на крајот на светот, како да кажам, но не е баш така. Значи, сепак, пак ќе кажам, зависи од многу фактори во самата држава и кои би можеле да го напредат тој момент, но тоа е друга тема, веќе се надам дека некој ќе препознае и во иднина помладите генерации нема да ги имаат тие потешкоти што ете ние сме ги имале, но сепак сме успеале 25 да. Години да издржиме. Драго ми е пак ќе кажам што споивме неколку генерации што се уште сме тука на македонската музичка сцена и ќе останеме. Да, верувам дека ќе биде така, верувам дека и 16 мај ќе биде уште еден од датумите кои што вие добро ќе ги запаметите во вашата историја и ќе го забележите како податок во 25 годишната кариера која што продолжува и понатаму. Што може да очекуваат секако сите оние кои што ќе дојдат 16 мај во Младинскиот културен центар, имали се уште билети со оглед на тоа што рековте дека станува збор за интимен так. Концерт, помал број на луѓе? Помал број, до сега информациите ме радуваат, бидејќи ете, за многу кратко време добив информација дека доста билети се продадени. Билетите се по символична цена од 200 денари. Има и плюс бонус билети од 300 денари со подарок компакт диск од нашиот нов албум. Мислам дека е
како што кажавме, фер понуда за добра рок н рол забава со прекрасни гости. Убава помината би сакали вечер. Да ја пренесеме да. Нашата енергија што ја носиме, значи како бенд, и мислам дека ќе успеат да одолават тој флуид. Да. Во секој случај јас ви благодарам што дојдовте ден неколку дена пред самиот концерт да го најавите во нашата емисија. Посакувам да поминете навистина убава и незаборавна вечер со влюбениците на вашата музика. Во некоја следна прилика се гледаме повторно и верувам дека New Folder и понатаму ќе продолжи да кружи не само во Македонија, туку и во регионот. Благодарам и на вас. А ние, драги гледачи, овој разговор ќе го заокружиме повторно со уште една музичка нумера токму од албумот New Folder. Она што ете, веќе идеја не сите добро знаете, мој фаворит Чаплин за крај на разговорот, а ве покануваме доколку и вие сте расположени да бидете дел од оваа целовечерна убава забава каде што освен Икеа ќе ве забавуваат и Дани Димитровска и младите сили Фус Нота. Бидете во четврток и вие дел од ова интимна забава на Икеа и нивните пријатели во Младинскиот културен центар и во киното Фросина. Ние се враќаме потоа и го заокружуваме денешното дружење во Македонија денес со информациите од Центарот за управување со кризи. Бидете со нас.